Владата ќе ги замрзне цените на хигиенските производи. Ова ќе значи одредување највисока цена по која може да се продаваат продуктите. Министерот за економија Крешник Бектеши посочи дека станува збор за производите како тоалетна хартија, влажни марамчиња, пелени за деца и возрасни, хигиенски влошки. Механизмите на владата на Министерството за економија ќе бидат сите користени во интерес и во насока на граѓаните, се со цел кризата да не биде целосно во нивен грб. Затоа и денеска на седница на владата ќе се донесат одредени мерки во делот на замрзнување на цените на производи кои у дневна база се користат од секое доматинство во нашата држава и откако ќе биде завршена седницата на владата, на времено ќе бидат информирани сите граѓани. Мерките ќе важат од први наредниот месец, а секако дека во делот на замрзнување на цената, во висината на намалување на цената, тоа ќе одлучи владата, а ние сме убедени дека тоа треба да биде во висина на предлогот на токму на нашите пратеници, кој за жал моментално е блокирано во Комисијата за финансирање и буџет, во делот на намалувањето на ДДВ-то, што е над 10%. Затоа владата ќе им излезе на пресет на граѓаните, заради што имаме такви политики на блокажи, а граѓаните не требат од тоа да бидат засегнати, но не треба тоа да го поделиме и солидарно, вклучувајќи од институциите, стопанството и накрај граѓаните да платят за ова голема криза која е во ниво на европскиот континент. Значи, најверојатно висината на намалување на цените на тие производи кои сите ги очекуваат денеска, ќе биде на висината на предлогот на нашите пратеници согласно намалување на ДДВ-то, која се блокира за жал од представник на опозицијата во склоп на Комисијата за финансирање и буџет. Благодарам. Бектеши рече дека владата е подготвена да се откаже од данокот на додадена вредност за овие производи, но сепак крајниот збор ќе треба да го има собранието.